кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Преглед на содржините во дневникот. Дали по поделбата на Проаква ќе се формира државно јавно предпријатие Колектор? Околу Лабуништа се побројни дивите депонии. Вратите на Google и Microsoft отворени за сите млади луѓе со добри идеи. Охриѓанчињата уште еднаш покажаа дека се талентирани за музика. Јапонското тло не мирува. Со најавените содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Денеска во Охрид имавме сончево и топло време. Максималната дневна температура на воздухот се искачи до 23 степен. Воздушниот притисок изнесуваше 1019 хектопаскали, што условува стабилно време, а дуваше засилен ветар од западен правец. Во недела ќе продолжи сончевото и надпросечно топло време на Апенинскиот и Балканскиот полуостров, како и во делови од Југоисточна Европа. Стабилизација на времето и во делови од Западна Европа. Во Централна и Северна Европа ќе биде нестабилно со врнежиот дожд. Максималните температури во главните европски градови ќе се движат од 7 до 30 степени. На Балканскиот полуостров претежно сончево и многу топло. Во попладневните часови на облачување во северните предели од полуостровот. Максималните дневни температури ќе се движат од 20 до 30 степени Целзиусови. Во Македонија во недела ќе биде сончево и многу топло. Ќе дува умерен слаб југоисточен и југозападен ветар. Утринските температури од 4 до 12 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 22, односно до 32 степени. УВ индексот ќе има вредност 7. Во Охрид во недела сончево и многу топло, ќе дува слаб југозападен и западен ветар. Утринската температура од 8 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 26 степени. Во понеделник предпладне во нашиот град сончево, а попладне на облачување и температура до 26 степени. Во вторник предпладне умерено облачно со сончеви периоди, попладне намалување на облачноста. Во среда и четврток претежно сончево и топло со пад на максималната температура која ќе достигне до 20, односно до 21 степен. Промотивна продажба на алат во Кармен Бау Центар. Овој викенд, 15. и 16. април. Промотивна продажба на рачен и електричен алат. За секој купен артикал од Топекс, Графите, Верто и Рехау добивате попуст од 20 до 25%. Во текот на денот ке можете да ја погледнете специјалната презентација на електричен алат од Електромашинени Метабор. За секој купен производ следува 15% попуст. Во Кармен Бау Центар ке се врши презентација на електроди, жици за CO2 забарување и сите видови дискови. Специјални подароци за секој купувач. Prima Mebel ви представува Regal Face со медиапански фронт за 13.990 денари, а головна гарнитура Aris за 21.990 денари и кујна Клара за 69.990 денари со гратис апарати. Побарајте европски квалитет по најповолни цени во салоните на Prima Mebel во Скопје, SP Planet и салони во Куманово, Прилеп, Охрид и Битола. Дуплове, дуплове, дуплове steeringtrade.com.mk. Нудиме широк асортиман на квалитетни сертифицирани резервни делови по најповолни цени со дополнителни 10% попуст за сите веб порачки. Вршиме комплетно опремување на автосервиси со апарати од германско и италијанско производство.
цена по договор. И секако, ви ги нудиме најдобрите моторни именувачки масла Пенасол, произведени во Германија. steeringtrade.com.mk. Ексклузивна понуда 3Milum врши проложба на квалитетни стамбени и стамбено-деловни објекти со препознатлив квалитет и дизајн. Новата понуда на станови во изградба во населба 3Milum, поранешна Стружанка, Струга и ексклузивни готови станови во Скопје. Градба со целосно искористен простор и различни површини. Дојдете до својот дом со кредит од банка, со проектот Купи куќа, купи стан или преку наше собствено кредитирање со поволни камати. Остварете ја вашата желба. 3Milum. Ние го градиме вашиот сон. Родителите ве обвинуваат дека сте зелени. Веројатно се во право. Насоката за неорганска технологија и заштита на животната средина на ТМФ Скопје ќе ви помогне да станете уште позелени. Запишете се на Технолошко-металуршки факултет Скопје. Девето оделенци, коледжот Јахја Кимале, вистинското место за подобри можности и светла иднина. Искористете ја можноста и бидете дел од Јахја Кемал. Побрзајте и пријавете се. Приемниот испит е на 24 април. Како да се постигне рамнотежа меѓу уживањето во храната и грижата за себе? Баланс Плус јогуртот го поттикнува варењето, го забрзува метаболизмот и на вашиот организам му дава идеално чувство на леснотија. За целосно уживање во животот треба да се најде баланс. Баланс Плус. Be milk. Добар ден, го следите првиот дневник на телевизијата ВМА. Дали работната единица колектор ќе прерасне во јавно предпријатие на државно ниво по раздвојувањето на проаква на Охридско и Струшко јавно предпријатие? Тоа ќе се знае после делбениот биланс на МЈП проаква кој е во тек. Поделбата на проаква што стопанисува со водоводот и колекторскиот систем на Охридско езеро, односно раздвојувањето на Охридското и Струшкото јавно предпријатие, не е новина. Иницијатива за спроведување на една ваква постапка се провлекува речиси една деценија, но како во моментов стојат работите околу таа поделба, успеавме да добиеме информација од општинскиот гласноговорник Томе Джамтовски. Тој кажа дека во тек е делбениот биланс на предпријатието, кој го спроведува комисија специјално формирана за тоа. Ние се надеваме дека од целата оваа ситуација, односно по завршувањето на тој делбен биланс, таа информација ќе треба да биде усвоена од управниот одбор, се разбира. Целта е да се добијат две јавни предпријатија. Делбениот биланс треба да покаже колку должи јавното предпријатие во Охрид, а колку во Струга. И врз основа на тоа, кој делбен биланс ќе биде прифатлив и за двете страни, би требало да се формираат новите јавни предпријатија, информира Джамтовски. Тој открива дека може да се очекува работна единица колектор да стане јавно предпријатие на државно ниво. По текета делбена постапка, ние се надеваме дека ќе заврши успешно, дека и двата општински совети на крајот на Криштија ќе ја изгласаат таквата одлука за поделба на меѓуопштинското јавно предпријатие, но велам ајде да оставиме комисијата да си ја заврши својата работа и претпоставувам дека и државата ќе најде свој интерес, она што е најзначајно, тоа е заштитата на Охридското езеро да премине во државни раце. Како што е познато, во проаква од 1999 година преку донација од германската влада и кредити од КФ банка од Франкфурт, инвестирани се над 20 милиони евра за водоснабдување на Охрид и Струга и за еколошка заштита на Охридско езеро. Поради тоа беше и формирано заедничко јавно предпријатие помеѓу Охрид и Струга како единствен пример во Македонија. Своевремено имаше размислување од страна на стручни лица по оваа проблематика дека доколку еден ден дојде до раздружување на предпријатието, тоа
тоа ќе има сериозни последици, бидејќи со тоа ќе се испрати лоша порака до донаторите. Последиците од тоа Мајапа Проаква години наназад веќе ги чувствува. Ризична депонија над Лабуништа Струшко. Мини градчето, како што милуваат да го наречат Лабуништани, нивното населено место, кое се крие во една прекрасна природа, никако да го искоренат проблемот со дивите депонии. Наместо државата конечно да инвестира во изградба на регионална депонија, со што долгорочно ќе се надмине проблемот со одлагањето на сметот, дозволува депонијата на целото да биде се поголема, но и да никнуваат и други мини депонии, се жалат мештаните. Дивите депонии го гушат Лабуништа и околните Струшки села. Лабуништа не сакаат да се исчисти дивата депонија која е лоцирана на целото, откаде постојано се шири неподнослива смрда и го отежнува дишењето посебно во летниот период. Директорот на јавното предпријатие Хигиена Исмет Лаповски вели дека цел тим од 15 луѓе се ангажираат околу хигиената и одлагањето на сметот во селото, но нагласи дека како предпријатие се судруваат и со низа проблеми. Пред се тој смета дека се уште многу треба да се работи на подигање на свеста кај населението за јавната чистота, но и изградбата на дива депонија е сериозно прашање кое треба час поскоро да се реши. Е неопходна регионална депонија, пошто гледаме дека и во Струга кај што е депонијата, не е тоа местото, ниту било каде што се фрла тоа депонија, мора да се направи една регионална депонија која ќе користи за сите граѓани да биде на едно место, а да нема на природата штета. И Абдула Кязимовски, жител на Лабуништа, кој во моментов е председател на Струшкиот совет, вели дека се залагаат час поскоро да се реши проблемот со изградба на регионална депонија, за што лично смета дека и Струшкиот градоначалник Зијадин Села почнал сериозно да размислува. Тој вели дека овој проблем и тоа како е сериозен, но според него државата е таа која треба да даде амин за тоа. Покушуваат да направат напори за да го решат проблемот, но треба со практично, односно треба со тоа за да биде малце повеќе активно и мислам дека треба најповеќе да се инвестира во тој поглед. Ми се чини дека во прашање инвестициите, каде се инвестира малце повеќе, тие како да сакаат, како да има змии во џебовите, ги инвестира за своји политички цели, ова треба да биде во пракса. Ја би изразил големо благодарност ако или ова моментална власт или следната власт да го реши проблемот со сметот во ова наше општество. Во Лабуништа подигањето на отпад се врши во 6 реони и секој ден луѓето го износуваат пред домовите во канти и кеси за отпадоци, откаде екипите го подигаат и го носат на депонијата на целото, информира од јавното предпријатие. Додаваат дека има добра наплата која посебно последнава година е за 30% повисока во споредба со минатото. Добрата идеја, посветеноста, образованието, доколку добро се искомбинираат, може да ви донесат успех дури и во гиганти како Google и Microsoft. Програмите за професионална надградба многу често се и бесплатно достапни и на нив не треба да се пристапи со скептицизам, порачува Нина Шиндија, дел од Microsoft компанијата. Континуирана работа, вложување во себе си, искрен пристап во работата и со ништата може да се исполнат. Кој тоа подобро да го знае од Благој Трајковски, македонец кој веќе 2 години работи во компанијата од саништата на секој кој се занимава со информатички технологии. Тој вели дека познат е начинот на кој Google ги третира своите вработени и според него тоа навистина предизвикува позитивна промена кај секој човек. Според Трајковски, светот на информатичките технологии е отворен буквално за сите и во него сите можат да успеат без разлика од каде доаѓаат. Би рекол дека не треба се оптеретуваме дека ние сме македонци, доаѓаме од мала земја. Ние сме луѓе, како и сите други, со своји таленти. Треба да се фокусираме на нив и треба да вложуваме во нашите таленти. Успехот ќе се дојде. Јас лично не очекував да ниту планирав, ниту имав зацртана цел дека ќе видам дел од Google. Меѓутоа, шансата излезе и јас со драго срце ја прифатив, се максимално работам на неја. Уште еден гигант од информатичките технологии, Microsoft, спроведува бројни програми кои во добар дел се и бесплатни за сите оние кои сакаат да се надоградуваат и да стекнуваат нови технолошки знаења.
Нина Шиндија, која работи на студентски и стартап програми во Microsoft, вели дека за разлика од студентите од Западна Европа, студентите од овој регион се малку поскептични кога нешто ќе им понудите бесплатно. Шиндија потенцира дека се што ви се нуди како надоградба, едноставно мора да го прифатите, бидејќи тоа значи многу во светот на технологијата. If we are talking about student startups, then... Ако зборуваме за студентски стартап компании, тогаш најважно е образованието, затоа што имањето на идеја, а не знаењето како да се имплементира истата или да се креира бизнис план или да се пронајдат инвеститори, тоа се проблеми и за големи професионални стартап компании. За студентите е полесно бидејќи ги образовате и им давате добра почетна точка во креирање на нивниот стартап, нивниот проект. Во Microsoft имаме и такви програми во зависност од земите. Ако ја немаме програмата во на држава, таму обезбедуваме бизнес акселератори, инкубатори кои ги поддржуваат во рамки на тие иницијативи. Инаку и Благо и Нина ќе го споделуваат своето знаење и искуство кое го носат работејки во овие светски познати имиња од информатичките технологии во рамки на четвртото поред издание на CodeFest маратонот во програмирање, кој годинава трае 3 дена и освен самиот маратон, во себе вклучува и конференции и бизнис експо настан на кој млади компании можат да ја презентираат својата работа. Хорови и оркестри од Охрид, Струга и Кичево денес во Основното училиште Христо Узунов зедоа учество на смотрите по хорско пеење и оркестар. И годинава овој традиционален настан беше збогатен со настап на солисти од секое основно училиште. Охрид има музички таленти. Тоа и денес го покажа учесниците на традиционалните регионални смотри по хорско пеење и оркестар, кој се одржа во Основното училиште Христо Узунов. Размислувањата на учениците се дека преку овие смотри добиваат поголемелани љубов кон музиката и музичкото творештво, а заедно со своите наставници денес биле тука да ги покажат своите умеења, знаења и способности. Ова напреварување за нас значи позитивност, има многу дружба, пеење, но пред се дојдени сме овде да го покажеме нашето знаење. За мене ова надпреварување значи прекрасно искуство од кое можеме многу да научиме и се надеваме на добри резултати. Тоа за нас е големо искуство и се надеваме на најдобри резултати. Па пеат сите убаво, но ние сме на добрите. Оваа манифестација има натреварувачки карактер и сите кои ќе го освојат првото место со високи бодови ќе одат на републички натпревар кој се одржува во Кавадарци, пренесе Вера Буловска, наставник по музичко во Основното училиште Христо Узунов. Затоа одлучува петчлената жири комисија која е составена од музички експерти, додаде таа. Буловска смета дека во денешно време малку се посветува внимание на хорското пеење, а тоа не треба да биде така. Жалосно е што е само еден ден на хорска манифестација, на вистина е потребно да има повеќе, прво дружење од сите ученици, друго настапување повеќе, за да се види она наша работа која што ја работиме през цела година. Потребно е и те како. А децата на вистина сакаат. Сакаат и да свират и да пеат. Тоа е една слободна активност која, верувајте, кога ќе завршат годината, девето оделение, со солзи си заминуваат. Регионалните смотри по хорско пеење и оркестар шеста година поред се одржуваат во Основното училиште Христо Узунов. Се надпреваруваат 20 хорови оркестри со репертуар од две музички обработки. Инаку, додека младите музичари нестрпливо чекаа пред главната врата за настап, очигледно дека тремата ја оставија настрана, бидејќи тие дополнително се забавуваа пејки песни по нивен избор. Шест месеци дружба на младите танчери од Соната со нивните искусни и познати колеги од Битрикс Кру од Скопје. Секој викенд танчерите од Соната ќе го впиваат знаењето за хип-хоп танцувањето, брейкденсот, кремпот и олдскул танцот. Оваа креативна соработка е всушност дел од големиот проект на Локалната агенција за развој од Струга и Грењанската организација Креативни и активни, наречен Славење на различностите. Ники комца,
Танчерите од Охридското студио Соната ќе имаат 6-месечна професионална дружба со нивните искусни колеги од Битрикс Кру од Скопје. Ке се подучуваат на нов стил, хип-хоп, попинг, кремп, брейкденс. Нивната дружба произлегува како дел од проектот на Локалната агенција за развој од Струга и граѓанската организација Креативни и активни, наречен Декада на припадноста, славење на различностите. Ивана Балабанова, инструктор од Битрикс Кру, вели дека според нив оваа 6-месечна соработка во рамки на проектот ќе биде навистина интересна. Ово е прв пат да соработуваме со клубот Соната. Сме соработувале, може би предходно понад превари сме се среќавале, меѓутоа никогаш не сме соработувале вака, на овој начин. Денес од првиот час можам да кажам дека сум многу изненадена и презадоволна, со оглед на тоа дека реално во Скопје има многу повеќе клубови, многу повеќе можност да научиш, а овде и нема толку, Соната е единствениот клуб колку што знам, така што се одлично спремни. Единствениот танчер во Македонија кој го игра посебниот стил кремп, Леонардо Гусини, вели дека е многу значајно да се пренесе знаењето со оглед на тоа дека тој самиот себе се подучувал благодарение на интернетот. Секоја ново искуство е ново искуство и во секое движење. Танцот се усовршува само кога би имале повеќе танчери и повеќе дружба меѓусебно, затоа што е говор помеѓу телата и движењата. И мислам дека со повеќе дружење, повеќе играње, ова ќе биде 6 месеци, што ќе биде одличен период за да се подобриме и ние, и они секако меѓусебно да се помогнеме и да станеме подобри танчери. Борис Тасковски, кој дечињата ќе ги подучува на брейкденс, вели дека за овој стил ќе треба добро и физички да се подготват, бидејќи брейкденсот знае да бара повеќе напор. Баш ми е мило што имаме вакви проекти, баш ми е мило што ќе проширам таа култура и овде, затоа што тогу стар танц, а се уште никој не го знае. Секогаш има потенцијал, секогаш може да се работи, значи сме работели со не толку физички спремни деца, но за се има тренинг. Христијан Проданов, исто така инструктор во Битрикс Кру, вели дека е задоволен тоа како младите танчери од Соната ги следат кореографиите. Додава дека за среќа почнуваат со танцот во време кога тој полека, но сигурно, станува се попопуларен во земјава. Во последниве неколку години, да, трената е работата, порано немаше, значи мислам дека порано имаше две или три студија само во Скопје, во другите градови немаше воопшто. Сега се прошири низ Македонија, значи еве во Охрид има, во Струга, во Куманово, во Штип мислам дека има студио за хип-хоп танци, така што мислам дека Македонија веќе заживува во тој поглед и мислам дека допрва ќе се шири таа култура. Инаку денес беше првиот час од 6-месечната соработка помеѓу Битрикс Кру и танчерите од Соната. Тие ќе вежбаат по час и половина секој сабота и недела, учејќи ги и изголемувајќи ги своите знаења за хип-хопот, брейкденсот, попингот, новиот и стариот стил, кремпот. Во продолжение избор од вестите кои ги пренесува светските новински агенции. Земјотрес со интензитет од 5,3 степени според Рихтеровата скала денеска е регистриран во префектурата Кумамото на јужниот јапонски остров Кјушу, соопшти Јапонската метеоролошка агенција. Ова е трет силен земјотрес во овој регион во последниве три дена по вчерашниот од 7,4 степени и оној од четврток од сојачина од 6,5 степени според Рихтер. Веднаш по денешниот потрес метеоролошката агенција прогласи опасност од можна појава на цунами, но предупредувањето набрзо беше повлечено. Според најновиот биланс на жртвите во земјотресите од предходните два дена загинале вкупно 31 лице, а над 2000 се повредени, од кои околу 170 се наоѓаат во критична состојба. За сега нема информации за жртви при денешниот потрес. Главниот секретар на јапонската влада Хошикиде Суга синоќа на пресконференција која беше пренесувана во живо на речиси сите телевизии во земјата, апелираше до луѓето во погодените подрачја да се помагаат меѓусебно и да го задржат мирот. Тој најави дека во регионот погоден од земјотресите властите ќе испратат помеѓу 15 и 20 илјади припадници на јапонската армија, како и дополнителен број полиција, пожарникари и медицински персонал, кои ќе се вклучат во спасувачките операции. Меѓу големиот број урнати и оштетени објекти при земјотресот е и замокот во Кумамото, кој е изграден во 1607 година и е дел од јапонското културно наследство. Според јапонските медиуми при земјотресите се урнале дел од зидовите на замокот. Дополнителен проблем за жителите во районот на Кумамото кои останаа без своите домови и при потресите представуваат и најавите на метеоролозите дека вечерва тој дел на Јапонија ќе биде зафатен од поројни дождови.
Поглаварот на Римокатоличката црква папата Францис допатува во, како што најави Ватикан, хуманитарна и екуменска посета на грчкиот остров Лесбос. За време на престојот на Лесбос папата беше придружуван од вселенскиот патриарх Вартоломеј и поглаварот на грчката православна црква, архиепископот Атински и сегрчки Јероним, при што тројцата го посетија кампот за прием на мигранти Морија. Тројцата црковни великодостојници се сретнаа со околу 250 мигранти и ручаа со дел од нив, а најавено е подпишување на заедничка декларација во врска со мигрантската криза. Папата Францис наводно понудил да земе 10 бегалци со него во Италија, што се смета за храбар гест на солидарност со мигрантите, чиј прилив ја разниша европската политика. Најмалку 4 лица загинаа, 7 други се потешко повредени синоќа при удар на торнадо во районот на уругвајскиот град Долорес, кој се наоѓа на 260 км јужно од Монтевидео. Торнадото, кој е ретка појава во Уругвај, предизвика сериозни штети во градот со околу 250 000 жители. По невремето, уругвајскиот председател Табаре Васкес прогласи вонредна состојба во регионот на Долорес, каде се уништени значителен дел од стамбените објекти. Во жариштето на торнадото ветерот дувал со брзина од околу 240 км на час. Уругвајските медиуми јавија дека по невремето биле регистрирани повеќе случаи на ограбување на продавници од страна на локалните жители, поради што во градот е засилено полициското и военото присуство. Ова е се што подготвивме за првиот дневник. Пријатно.